Со песничка најмалите од хорот Звончиња и Посака добре дојде на австриската амбасадорка на Република Македонија, која е во прва официјална посета на Битола. Амбасадорката за австриската библиотека донираше околу 50 наслови на книги. Особено ми е драго што ете една од моите први посети овде во земјава, е во Битола, и што имав прилика да го запознам директорот на Национална библиотека и почесната конзулка госпоѓа Илиева. Јас веќе многу слушнав, многу убави работи, добри работи за библиотеката и особено ме радува што ова библиотека постои овде во градов веќе од 2001 година. И за мене е големо задоволство што денес еве имам прилика да ги предадам, да ги врачам овие книги. Тоа се претежно книги за деца. Гледам дека од денес има многу деца тука и се надам дека ќе бидат и од корисни. Донирани се 50 книги за австрийската библиотека. Иначе, во склоп на Националната установа универзитетска библиотека функционира и австрийската библиотека, која е со број околу 3000 наслови на книги. Секоја година тој број се зголемува. Ево, голема благодарност денес до австрийската амбасадорка, со оваа донација се зголемува бројот на книги на нашата библиотека од ова, да речем, гранка на книги. Битола е единствениот град во Македонија во кој има австрийска библиотека. Австрийската библиотека не е само библиотека, каде што книги може да се изнаимуваат, туку тај на некој начин и центар, културен центар, каде што се организираат културни манифестации во смисла на изложби, концерти, предавања, како што ги имавме во изминатиот период. Голема благодарност до Националната установа Универзитетската библиотека и до директорот што толку ревносно и толку партнерски, пријателски пристапува кон Австрийската библиотека, затоа што, знаете, секогаш мора да се има и домакин каде што ќе биде сместена библиотеката. Така е со сите 65 библиотеки во светот, сите имаат некој домакин каде што се сместени. А јас многу се радувам што Австрийската библиотека единствена во Република Македонија е токму во Битола и токму во овој храм на книгата во Националната установа Универзитетската библиотека. Обете страни ги најавија и плановите за воиднина. Им next ја организираме една конференција која што ќе се однесува на историјатот на конзулатот, на австрискиот конзулат, кој што, нели, сигурно знаете дека е основан првиот во Битола далечната 1851 година, меѓутоа тоа беше под надлежност на генералниот конзулат во Солун и дори подосна, 20 години подосна, 871 станува на вистински конзулат. Значи, во тие насоки некаде ние историски, значи, научни полиња ќе соработуваме. Во знак на соработка и благодарност, обете страни си разменија и подароци.